Единственото, което... Най-важно за двете влади во овој момент е да имаат конструктивен диалог, да го продолжат и да не подлегнуваат на провокации. Само со конструктивен диалог можеме да продолжиме во насока на добрососедство, кои двете влади во моментов го сакаат. Не се обврзавме на никакви рокови. Единствено што се обврзавме е да го задржиме добриот тон, Министерствата за надворешни работи да продолжат да работат. Си ветивме дека ќе се зачува конструктивниот тон.